Почитувани претставници на медиумите, да го изразам моето задоволство што денеска сум во посета и на општина Прилеп. Тоа е дел од стратегијата на Министерството за внатрешни работи, ново раководство, да пред се при посета на полициските станици разговараме и со раководството на локалната самоуправа и со градоначалникот и на тој начин да заеднички се договориме како да ја вратиме или обновиме таа врска помеѓу граѓанинот и полицијата. Бидејќи ако немаме взаемна комуникација, ако немаме партнерски однос на граѓаните и македонската полиција, не може да очекуваме ниту поголем степен на безбедност. А за да ја обновиме таа заедничка врска, потребна ни е локалната самоуправа, бидејќи сме испреплетени во многу сегменти, пред се јавниот ред и мир, сообраќајот, генерално криминалитетот кој што се случува низ општините. Денеска разговаравме за неколку прашања, за неколку теми за кои што се договоривме. Едната е давањето на насоки за позорната служба или за маалскиот полицаец. Второ, активирањето на советите за превенција со конкретен акционен план за посета на сите местни заедници во општините, заедно со припадници на Министерство за внатрешни работи, да се разговара за проблемите, да ги слушнеме граѓаните, да ни ги кажат нивните проблеми, ние да соопштиме тоа што имаме да соопштиме и на тој начин да придонесеме кон враќањето на довербата на македонската полиција кај граѓаните. Понатаму се договоривме заеднички да имаме пристап кон средување на сообраќајниот хаос во градовите преку една интензивна планска работа или плански пристап во делот на сообраќајот, сообраќајните прекршоци и зголемувањето на свеста кај возачите, свеста кај граѓаните во однос на сообраќајната култура. И воедно сакам да изразам и сега една огромна благодарност до градоначалникот на општината и до Советот на општина Прилеп, кои што овозможија, односно не ослободија од комуналии за градба на ИКТ центарот во Прилеп. Тоа е еден витален објект од областа на безбедноста. Ние одлучивме да биде на територијата на општина Прилеп, кој што се финансира од средства на Европската унија преку ИПА проектите. Јас очекувам дека за многу скоро, за кратко време, ќе можеме да поставиме камен темелник, а веќе за 8 месеци после тоа да го имаме изградено овој објект. И заради тоа што овој објект имавме партнерски однос кон општината, денеска врачаме и плакета на градоначалникот на општината за помошта која што